се изјавувале преговорите за законот за јавното обвинителство, додека партиите со месеци наназад неуспешно се обидуваа да најдат консензус, меѓу другото и за изборот на јавниот обвинител на предлог на опозицијата, лидерот на ВМРО-ДПМН е Мицкоски, деновиве и со предлог јавниот обвинител да го избираат граѓаните на непосредни избори како реформско решение наместо партиите да се договараат кој би бил јавниот обвинител. Првиот човек на Државното обвинителство, Љубомир Јовески, смета дека едно вакво решение треба добро да се разгледа, бидејќи тоа би значало кандидатите да се промовираат во јавноста пред изборите, а зашто ќе им биде потребна партиска поддршка или спонзорство, а со тоа и непосредниот избор на обвинителот би се исполитизирал. За мене посуштинско е прашањето во однос на кредибилитетот, професионалноста и интегритетот на личноста за јавен обвинител, и обезбедувањето на доволно ресурси за остварување на уставните и законски надлежности на јавното обвинителство, отколку постапката во која се избира јавниот обвинител. Доколку се оди на непосредни избори, тоа значи кампања за која се потребни значителни средства, а суштинско прашање како ќе се обезбедат тие. Дали ќе бидат можни спонзорства, дали одредени политички партии ќе поддржат определен кандидат, со што процесот на избор би се исполитизирал. На таков начин, избраниот кандидат ќе има обврски кон определени сфери на интерес кои го финансираат. Принципот јавниот обвинител да го бираат граѓаните на непосредни избори постои во Соединетите Американски држави. За овој предлог да се интегрира во македонското законодавство е потребно да се направат уставни измени. Според Министерството за правда, оваа опција не е изводлива пред избори поради фактот што за уставни измени е потребен рок од 6 месеци. Но и покрај тоа што јавното обвинителство ги презеде предметите од СЈО, со што се реши нивната судбина, Државниот обвинител смета дека неопходно е носењето на законот, меѓу другото поради разрешување на прашањето за одговорноста на јавниот обвинител, како и самостојноста на јавните обвинители во постапувањето.